Добре дојдовте на свеченото отварање на Централниот изборен штаб на Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН Куманово. Дозволете ми најпрвен од името на Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН Куманово и од ваше лично име да ги поздравиме, а воедно и да им се заблагодариме за честа што ни ја укажаа со нивното присуство на овој за нас многу важен настан. Председателот на ВМРО ДПМН, професор доктор господинот Христијан Мицковски. Председателот на партијата Владо Мисајловски. Председателката на Унија на жени на ВМРО ДПМН госпоѓа Жаклина Пешевска. Председателот на УМС Сергеј Попов. Пратеникот господин Зоран Коцевски. Министрите во техничката влада од редовите на ВМРО ДПМН. Министерот за внатрешни работи Панче Тоштовски. Министерот за труд и социјала Ѓоко Велковски. Заменик министер во Министерството за информатичко општество Стефан Андоновски. Заменик министер за земјоделие Цветан Трипуновски. Председател на Централна комисија за здравство Игор Николов. Присутните членови од извршниот комитет на ВМРО ДПМН. Присутните пратеници од Собранието на Република Македонија. Председателот на Демократската партија на Србите во Македонија Иван Стојковиќ. Почитуваните представници на коалицијата, председателите на централните комисии и председателите на општинските комитети од регионот. И сите вас, драги сограѓани, поддржувачи, симпатизери и активисти на ВМРО ДПМН. Добро вечер Куманово, добро вечер ВМРО ДПМН! Почитуван председател на ВМРО ДПМН професор доктор Христијан Мицковски.
почитуван подпредседател на ВМРО ДПМН Владо Мисајловски, почитувани министри и заменици во техничката влада на Република Македонија Панче Тошковски, Ѓоко Велковски, Цетан Трипуновски и Стефан Андоновски, почитувана наша Рашела Мизрахи, почитувана председателка на Унијата на жени Жаклина Пешеска, почитуван председател на Унијата на млади сили Сергеј Попов, почитувани председатели на централните комисии при ВМРО ДПМН, почитуван председател на Демократската партија на Србите во Македонија господин Иван Стојковиќ, представници на Социјалистичката партија на Македонија, почитувана коалицијо, драги браќи и сестри, добронамерни сограѓани, сопартици, активисти и членови на ВМРО ДПМН, ви благодарам на сите што оваа вечер овој настан го збогативте со вашето присуство, а истовремено покажавте дека Кумановското ВМРО ДПМН станува пример за сериозен општински комитет. Општински комитет во подем, општински комитет во кој малкумина верува, а сега е комитет за почит. Ова е ваша заслуга, браќа и сестри. И отворено и јавно ја користам оваа прилика да ви кажам едно искрено благодарам. Благодарност до сите вас, од првиот до последниот, затоа што со вашето однесување, какво и да било, со вашите преземени активности, какви и да биле, придонесовте да се прикажеме во вакво светло вечерва. А замислете само да се подобревме уште само помалку, секој поединечно од нас, да се потрудевме да бидеме уште малку подобри, поенергични, поактивни, попосветени. Замислете што ќе направевме и какви ќе бидевме вечерва. Сакам да ви кажам дека од нас зависи, драги луѓе, а и да потенцирам дека имаме доволно време да бидеме уште подобри и уште попосветени, за да на крајот не ни биде некој друг виновен. Сакам да искажам огромна благодарност посебно до председателот Христијан Мицкоски и до неговиот тим, кои не испуштија ниту една можност досега да ни испочитуваат со своето присуство, а со тоа покажаа дека се силна и константна поддршка на Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН од Куманово. Ви благодариме многу, председателе, благодарност до целиот ваш тим, да сте ни живи и здрави, да не водите до огромна победа. Почитувани, драги браќа и сестри, во име на мотивацијата, во име на енергијата што сакам да ви ја пратам како пример, не само јас, туку најголемиот дел од Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН од Куманово, ќе ви цитирам еден цитат, кој вели: ако не тргнеш по она што го сакаш, никогаш нема да го имаш. Ако не направиш чекор напред, секогаш ќе бидеш на истото место. Епа тоа е, драги браќи и сестри, кратко и јасно. Да тргнеме по она што сакаме уште посилно и помотивирано, да направиме чекор нанапред, за да не останеме на истово место. А знаете, не толку одамна на какво место бевме и во каква состојба. Ако не тргнеме по победата колку и да ни е блиску, ако не тргнеме по неа, никогаш нема да ја имаме. И затоа велам, колку и да е добар овој настан, колку и да се силни емоциите, колку убава и добра порака и слика да пратиме, мораме од утре да правиме нов чекор нанапред, како што правевме чекори за да стигнеме до тука. Браќа и сестри, ви посакувам многу позитивна енергија, позитивна мисла и апелирам до вас. Не се фокусирајте на проблемите, фокусирајте се на можностите. Куманово заслужува повеќе можности, а само силно и победничко ВМРО ДПМН може да пружи можности, затоа што полошо никогаш не било. И уште нешто во врска со ова. Искрен и чесен апел до сите што слушаат и што допрва ќе го слушаат ова. Две работи. Првата, апел до сите кумановци. Не се продавајте за ништо и во ниедна форма и не дозволувајте да бидете купени од никого. Многу помина, малку остана. Каде беа истите тие до сега што сега ве бараат под дрво и под камен, нудејќи решение за вашите проблеми? Размислете.
И второто, ве молам, слушнете го ова внимателно. Дали знаете која е разликата што во последниве 2 години активно се решаваат инфраструктурните проблеми по населбите во Карпош, во Ајдучка чешма, во Банево Трло, во Пуковско, во Добрашане, во Вера Которка? Дали сте размислиле, браќа и сестри? Зошто порано ова не било решено? Одговорот е кристално јасен. Затоа што ВМРО ДПМН сега има свое влијание во локалната власт, какво такво, и го искористи своето влијание во последните 2 години и како приоритети за решавање на инфраструктурните проблеми ги стави наведените населби, чии жители се лојални и верни гласачи на ВМРО ДПМН од век и веков, па се до денес. И баш поради тоа не добиле ништо претходно и биле заборавени 30 на години. Значи, ВМРО ДПМН е разликата, почитувани во општината, затоа што го сменивме концептот на градоначалниците да ги заборават населбите и селата, затоа што го давале својот глас за ВМРО ДПМН. И нема да застанеме тука, напротив, ќе продолжиме, браќа и сестри, со поддршката до вас и ќе покажеме дека не се сите исти. Што е важно во овој момент? Важно е да се окрупнуваме и да се помасовни до последниот ден, до денот на изборите. Важно е да знаеме дека ние во Куманово никому не сме должни, напротив, должни ни се. Затоа овој прат, браќа и сестри, нема мали партии. Сите заедно на купче за ВМРО ДПМН е до 61 пратеник. Ви благодарам. Колку е поголема победата на ВМРО ДПМН, колку е повисока разликата, толку ќе е побрза трансформацијата во институциите и во државата, шансите за уцена од било кого и на било кој начин ќе се минимални или невозможни. Да сте живи и здрави, наши сограѓани, кумановци, да сте ми живи и здрави, нека ни е честито и среќно отворањето и работата на новите простори на Општинскиот изборен штаб. Сите заедно до голема победа на ВМРО ДПМН е победа за попросперитетна Македонија. Да сте живи и здрави, да ни е живо и здраво ВМРО ДПМН е, да ни е жива и здрава Република Македонија. Ви благодарам многу. Да не ги читам твој. Здраво живо Куманово! Здраво живо ВМРО ДПМН! Спремни ли за победа? Преубава слика, преубав народ, првим да ги поздравам сите присутни, да го поздравам Бобан како председател на Општинскиот комитет, пратениците Брани и Иван, сите функционери од ВМРО ДПМН, министри, да се разбирам, но најмногу сакам да ги поздравам активистите на ВМРО ДПМН Куманово. Благодарам за се што правите. Благодарам што сте постојано со нас. Благодарам што ви има во улиците, на улиците, во местните комитети, во селата и така натака. Но сакам еден огромен апел за новиот премиер, човек што го крена ВМРО ДПМН и ќе крене Македонија. Да го поздравиме нашиот председател Христијан Мицковски. Јас ќе бидам краток, знам дека е ладно, но нема во толку голем број. Ви има вас од Куманово тука. Оваа порака е многу убава порака за секој еден тука што живее во Куманово, да види колку е ВМРО ДПМН обединет, да види колку е сплотено, да види колку се работи од сите овие луѓе во Општинскиот изборен штаб, од нашата коалиција што ни се придружува сега, ја ги гледам доаѓаат и од коалицијата. Благодарност што сте со нас денеска, имавме еден голем ден каде што разговаравме и преговаравме околу сите оние позиции заедно да останеме во коалицијата и потоа да се разбира да излеземе на овие избори победници. Ја многу пати кажувам каква беше партијата пред да дојде председателот Христијан Мицковски. Беше во големи проблеми, беше навидум, знаете, растргната од многу и внатрешни и надворешни непријатели, но сега може да се пофалиме дека сме на праг пред историја. Но таа историја треба да ја запишеме и да направиме сите заедно. Сега партијата води на сите анкети, сега партијата е на историска победа, но таа мора да се случи со сите вас. Не може никој посебно да ја донесе или да ја направи.
Знам дека е тешко да се работи во Куманово, но кога ќе видам Волку народ, знам дека ќе имаме убедлива историска победа. Затоа честито за овој нов штаб, а ирлија да се собираме за убави работи, да се спуштиме на терен, да ги посетиме сите граѓани на Куманово и секаде во Македонија. И ајде овој пат да направиме на вистина најголема историја за Куманово. Ја нема да должам да сте ми живи и здрави сите. Имате многу здравје и да направиме историја, а Куманово тоа го може. Благодарам многу. Има и најмоćна политичка сила во државата. Човекот кој го обедини сите патриотски сили во Македонија. Идниот премиер на Република Македонија, господинот Христијан Мицковски. Повелете, председателя. Добро вечер, Куманово, добро вечер, победници, и благодарам на фантастичниот пречек кој што вечера ни го принедивте нас. Да сте живи и здрави, и благодарам од срце, од моје име и од името на извршниот комитет на ВМРО ДПМН. Јас нема да одам со поединечно поздравување, ги поздравувам сите присутни браќа и сестри кои што оваа вечер се овде со нас, бидејќи се плашам дека секогаш може да промаршам некого, па потоа да ми замера зашто не сум ги споменал секој поединечно. Затоа, драги браќа и сестри, кумановци, уште еднаш ви благодарам на овој фантастичен пречек. Знам дека заедно, најпрво на 24 април, а потоа и на 8 мај ќе славиме уште една двојна победа за Македонија и за ВМРО ДПМН и коалицијата која што ја предводи ВМРО ДПМН. Пред мене двајцата говорници кажаа речиси се. Периодот кој што предстои ќе биде исклучително значаен и за Македонија пред се, но и за ВМРО ДПМН и коалицијата која што ја предводи ВМРО ДПМН. Ова се историски моменти. И секој оној кој што не е свесен дека неделите пред нас ќе бидат од историско значење, ве молам да се разбуди од сонот дека можеби тоа и не е така. Вистината е дека секој еден ден до 8 мај ќе биде ден кој што одлучува за иднината на Македонија во следните децении, па би рекол и векови и милениуми. Затоа што оваа борба, која што заедно со вас ќе водиме овие недели, се до одлучувачката двојна победа на 8 мај, ќе биде борба која што секој од вас ќе го запише во историјата на Македонија. Бидејќи ова е победа и борба која што ќе не донесе до победата, која што значи екзистенција и постоење милениумско за Македонија. Воспротивно, предупредувам, воспротивно, постои опасност од тоа да не ја знаеме Македонија онаква каква што ни оставија нашите предци. Онаа Македонија за која што животот го положија и линденците, партизаните и основоположниците на ВМРО ДПМН. Немаме право и не смееме тој амане да го заборавиме. Затоа ве молам да го оставиме срцето на терен и да постигнеме историска двојна победа сите заедно на 8 мај. Кога зборувам за историска двојна победа, драги браќа и сестри, не зборувам за обична победа. Затоа што сигурно ВМРО ДПМН победува заедно со коалицијата на следните парламентарни избори на 8 мај, за помалку од 3 месеци од денес. Јас зборувам
за победа која што ќе му овозможи на ВМРО-ДПМН и коалицијата мнозинство од 61 пратеник во македонскиот парламент. Тоа е победата која што ќе испише историја за Македонија и македонскиот народ заедно со сите граѓани. И тука нема македонци, албанци, срби, турци, власи, роми, бошњаци и останати наши сограѓани. Тука сме ние, од едната страна, кои што сакаме ова наша татковина да биде онаква каква што еден ден во минатото ја сонувавме да биде. И на другата страна се оние кои што ја понижија, кои што ја засрамија и клекнаа на колена, кои што ја ограбија изминативе 6,5 години. Нема трет пат. Секој оној кој што ќе ве погледа, кој што ќе застане пред вас и ќе ви кажува дека тој или тие се третата опција, знајте дека ве лажат. Тие имаат единствена цел и задача да ги поделат антивладините гласови, да се представат пред вас како луѓе кои што не сакаат да од вас обезбедат глас повеќе. Да се представат како луѓе кои што не сакаат од вас да се обедините околу единствената антивладина опција, а тоа е ВМРО-ДПМН и коалицијата. Тие луѓе, свесно или несвесно, работат за овие кои што 6,5 години ја клекнаа Македонија на колена, ја ограбија и ја понижија. На следните избори, драги браќа и сестри, кумановчани, имаме опција од едната страна Али Ахмети, Артан Груби, Бујар Османи, Зечевич, Маричич, Димитар Ковачевски. Тоа е опцијата. И од другата страна го имате ВМРО-ДПМН и коалицијата. Нема трета опција. Немојте да дозволите да не делат. Немојте да дозволите тие лажни патриоти и популисти да ви кажуваат како треба. Знаеме како треба. Сите ние ќе се обединиме околу ВМРО-ДПМН и коалицијата која што ќе предводи ВМРО-ДПМН. Нема трета опција. За помалку 45 дена од денеска започнува кампањата. Денеска заврши јавниот повик со кој што ВМРО-ДПМН излезе транспарентно со јасни услови за идниот председател на Македонија. Зошто велам идниот? Затоа што вие, ВМРО-ДПМН и коалицијата, кои што ќе застанат позад името на следните председателски избори, сигурно тоа е новиот председател на Македонија. Една кандидатура која што ги исполнува условите пристигна. Тоа е кандидатурата на професорот Гордана Силјановска-Давкова, идниот председател на Македонија. Гордана Силјановска-Давкова. Малкумина верува и во таа 2021 година. Не понижува, не омаловажува и навредува и од внатре и од надвор. Дека на локалните избори ВМРО-ДПМН и коалицијата можат нешто повеќе од символично учество да направат. Но вие верувавте. Верува граѓаните во Македонија. И тогаш за прв пат во историјата на Македонија, од позиција на опозиција, ВМРО-ДПМН и коалицијата успеа да освојат мнозинство градоначалници во Македонија, да направиме историска двојна победа тој октомври 2021 година. И да ги пратиме во политичка пензија Зоран Заев, Радмила Шекеринска, а поноцна
и Оливер Спасовски и сите тие кои што го уништија Куманово и Македонија. Малкумина верува дека оние 44 титани во Македонското собрание ќе издржат, ќе останат достојни и нема да дозволат промена на македонскиот устав под бугарски диктат. Вие верувавте. Верувавме сите ние како ВМРО-ДПМНЕ и коалиција. Нема промена на македонскиот устав под бугарски диктат и затоа еден огромен аплауз за тие 44 титани кои што се дел од македонскиот парламент. Јас сум уведен дека и следните минимум 61 пратеници нови титани или старо нови титани дел од нив ќе видат во македонскиот парламент. Ќе останат достојни на заветот кон граѓаните на Македонија кои што велат не на промената на уставот под бугарски диктат. Не на промената на уставот под бугарски диктат. Затоа ни се потребни 61 пратеник во Македонското собрание. За достојна, просперитетна, напредна Македонија. Македонија која што ќе биде мајка на сите граѓани, без разлика на етничката припадност. Сите тука сме се родиле. Сите тука ги формиравме нашите животи. Најголемиот дел од нас и нашите семејства и најверојатно тука ќе го завршиме и нашиот живот. Но она што ќе го направиме во нашиот живот треба да има ехо во иднината. Сакам ова денеска за кое што се заветуваме овде во Куманово да биде нашето ехо за Македонија. Затоа да се обединиме. Тргнете низ улиците во Куманово, тропнете на секоја порта во Куманово, замолете го секој кумановец, стегнете ја секоја рака на секој кумановец, погледнете го во очи и кажете му: застани со нас, поддржи не. Македонија е во прашање, нашата татковина, нашата дедовина, нашата мајка е во прашање. Ајде сите да се обединиме околу 61 пратеник на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата. Уверен сум дека тоа го можеме. И убеден сум во победа овде во Куманово на парламентарните избори, но тоа е само првиот чекор. Тука не застануваме. Ќе бидам најсреќниот човек кога во октомври 2025 година конечно ќе го видам Куманово слободно со градоначалник од редовите на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е нашата цел. Сосема на крај, ќе ми дозволите уште еднашка да ви се заблагодарам на сите што денеска одвоивте дел од вашето време на овој студен февруарски ден. Но мислам дека овој објект овдека во центарот на градот ќе биде силен репрезент, представителен репрезент, а тоа е огромната победа овде во Куманово. Затоа ви благодарам од срце да сте ме живи и здрави и на 8 мај ви ветувам дека заедно овде вечерта ќе дојдам и ќе ја прославиме двојната победа на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата на претседателските и парламентарни избори. Да сте ми живи и здрави, да ни е вечно и вековито Куманово и нормално да ни е вечна и вековита нашата Македонија. Ви благодарам. Почитувани наши сопартици, драги луѓе, наши сограѓани, од името на Општинскиот комитет ВМРО-ДПМНЕ Куманово, а од утре вратите на штабот ќе бидат отворени за сите нас. До следно видување. Благодарам.
Thank you.